ja da bide del od evropskog fudbalskog prvenstva, naši navijači da ja prepolat fan zonata i da se čuje našata himna na nacionalata arena u Bukureš je unikatno iskustvo i se nadam da počestok imame možnost da go doživejeme. Немам директни контакти со фудбалерите бидејќи се силно изолирани во хотелот Мериот, тука во непосредна близина на новинарскиот хотел во Букурешт. Онлайн контактираме, наскоро во 12:45 се очекува и брифинг со двајца фудбалери, па подиректно да почувствуваме како ја минаа ноќта и со какви емоции се разбудија денес избраниците на Игор Ангеловски. Но од таа гледна точка дека ова е наше деби и апсолутно не разочаравме, мислам дека треба позитивно да гледаме на нашето прво искуство. Жалиме најмногу заради тоа што до 78 минути имавме 1-1 позитивен резултат и не достигаше тој еден последен чекор за да се задржи присебноста и да се оствари нерешен резултат и да се освои еден бод. Зошто тоа се случи, главно мора да ги гледаме заслугите на Австрија на прво место, а потоа и некои наши мали недостатоци кои што влијаја австрийците полесно да стигнат до вториот, а потоа и до третиот гол. Пред се мислам на силното темпо кое што австрийците го наметнаа со воведувањето на двајцата напаѓачи Грегорич и Арнаутович. Тие не притиснаа 20 метри понапред, играа многу повеќе на нашето поле, го стегаа обрачот и како резултат на тоа дојде и таа физичка превлаз која што не е небитна во ваков тип на надпревари. Долго време бевме равноправни, жалиме и за тие полуконтри при 1-1, кога Елманс и Николов имаа можност да постигнат голови, но мора да признаеме дека Австрија е многу квалитетна репрезентација од тој поглед, дека неслучајно не победува три пати на последните три официјални надпревари и за Арнаутович скоро на сите надпревари немавме лек, па така беше и вчера, а не само Арнаутович и Алаба да го додадеме, бидејќи тој беше најдобар фудбалер на надпреварот, видовме и зошто неговата асистенција, неговиот лидерски пристап во второто полувреме ни создаде многу проблеми. Сигурно треба тука да ја посрафираме и одличната работа на Франко Фода, кој што ја водеше репрезентацијата како што од него се очекува. Значи, замените кои што ги направи беа многу продуктивни, за разлика од замените на нашиот стручен штаб, кој што не донесува многу нови работи. Тоа може да се карактеризира и како директна критика до стручниот штаб, меѓутоа и до реалниот одрас на силите со оглед на тоа што ние немаме такви фудбалери од клупата како што имаш Австрија, бидејќи еден Арнаутович и Грегорич донесува многу работи, нешто што ние го немавме со лигувањето на Костадинов, потоа на Бекулај, па и на Тричковски, Мила Ристовски, откако го примевме вториот гол. Така да, главно жал ми е што не успеавме да го припитомиме тој агресивен ритам на австрийците во дочувачката фаза со чести прекинувања на играта, да се обидеме да го приведеме над преварот кон крај. И тоа е единствената жал која што преостанува по над преварот. Инаку, генерално, мислам дека нацијата треба да биде задоволна од нашето деби на Европското првенство. Ќе се сложиш ли со мене дека влегов ни малку нервозно на почетокот на надпреварот и мене лично ме изненади и она што го играше главниот играч на Австрија Алаба. Неговата позиција може би ја изненади и нашата селекција. И сакам да ми дадеш еден коментар на последните моменти од надпреварот, она што го направи Арнаутовичот, како го постигна голот. Еве, една по една од овие теми кои што ги споменам. Влеговме нервозно, веројатно да. Но ми се допадна тоа што реагиравме. И што 10 минути по примениот гол се вративме. Надпреварот веројатно ќе одеше во еден друг колосек, како подолго време останеше в стиското водство. Вака имаше периоди во кои што бевме во подреден улога и периоди во кои што добро возвраќавме. Например, ми се допадна крајот на првиот дел. 28 минути израмнивме, потоа игравме прогресивно во оваа фаза, дури и се наметнавме со шанса да поведеме. На почетокот од второто полувреме исто така имавме целосна контрола, дури и во моментите кога Австрија не притисна, ние ги имавме тие позрели шанси, оние транзиции и шансите на Елмас и на Николов, иако да не го забравиме Столе, Димитриевски имаше една одлична интервенција, една парада, удар со глава, така да од таа гледна точка на преварот беше периодичен. Австриците започнаа подобро, ние возвративме со иста мера, реши тој последен дел од преварот и амбицијата на австриците со силен ритам нас да не разбијат, што и се случи. Позицијата на Алаба
започна на едно место, продолжи на друго, заврши на трето. Тоа се карактеристиките на, на овој модерен фудбалер кој што може да игра повеќе позиции, пробива и во средината, пробива и по левата страна, и во одбрана, и во напад. Комплетен фудбалер, не случајно играше 10 години во Бајерн, сега оди во Реал Мадрид. Најголемата, веројатно единствена звезда од тој тип која што е има австријската фудбалска репрезентација. Мисле чини дека ние немаме таков тип на фудбалер и дека дефинитивно тој ја направи разликата. Што се несува до Арнутович и Алиовски, видовме, чувме дека си разменија непристојни зборови, главно провокација беше тоа од Арнутович, веројатно имаат и стари сметки, не знам која е причината, не знам која е тематиката на која што говореа, но се очекува тоа од Арнутович, тоа е таков тип на фудбалер кој што сака да биде под притисок, сака да биде мотивиран, се мотивира сам со тие работи. Ми се чини дека добро е што Џани не подлегна повеќе на таа негова провокација, бидејќи се случува. Примате гол 78-80 минута на преварот ви се лизга низ раце и се случува често и да се загуби главата, но овој пат добро минавме што Алиовски, кој веќе имаше еден жолт картон за еден прекашок на работ меѓу жолт и црвен, и добро е што не изреагира да направи голема глупост и да го загубиме и за преостанатите на предари. Сега треба да се фокусираме на вториот надпревар, како што каже и Мрме синоќа по дулот со Австрија. Фокусот треба да биде ставен на Украина, но украинците изненадувачки одлично одиграа против Валињата. Би се рекло, овие домакиниве едва и постигнаа гол во 85-та минута и пак на грешка на одбраната на Украина. 3-2, што мислиш по една ваква ситуација? Украинците одиграа солидно против Холандија, ние не успеавме со Австрија, решаваа нијанси. Вториот надпревар е клучен за македонската фудбалска репрезентација, а доколку Холандија триумфира против Австрија, тогаш ние играме во Амстердам со нив. Како е тоа твоето размислување? Го гледате преварот меѓу Холандија и Украина. Ми се допадна начинот на кој што се интерпретираше на преварот. Тоа е едно високо темпо кое што го играа едните и другите. Ми се чини дека на преварот беше на едно ниво повисоко темпо од нашиот против Австрија. Ми се допадна и Украина без разлика што го загуби на преварот, ми се чини по една голманска грешка во самиот финиш, покажа карактер, покажа дека не се откажува и по тие 2-0. И украинците постигнаа и најубав погодок, Јармоленко. Да, да, Јармоленко постигна прекрасен гол. Ми се допаѓа стилот на тој фудбалер. Малку е неконстантен, затоа не направи поголема кариера, инаку неспорни се неговите фудбалски квалитети. Мислам дека ние ќе направиме неколку промени во пристапот, може би во формацијата за натпреварот против Украина. Репрезентација чистил не ни лежи, тоа мора да констатирам дека тие играат допадливо, имаат многу млад состав, спремни се вака да притискаат како што тоа го прават австриците. И многу битно ќе биде да влеземе со ладна глава во натпреварот, воопшто да не бидеме повлечени и дефицитарни со офанзива и да се наметнеме со нашите адути и секоја шанса која што ќе ни се укаже продуктивно да ја користиме, бидејќи гледате дека на Европско првенство не може да креирате безброј шанси за гол. Се она што ќе ви се укаже, оние полушанси, оние удари, оние грешки на противникот, мора да ги користите. За Холандија не би трошил многу зборови, мислам дека тоа е репрезентација која што од натпревар за време на турнирот ќе расте и вистинската Холандија ќе ја видиме некаде за десетина дена. Се плашам дека тоа може да биде и надпреварот кој што ни следи во Амстердам, но дури и потоа, осмина финале, четврт финале, австриците, холандијаните планираат големи работи на овој шампионат. Не се може би фаворитот прв, но од вторет сигурно се, бидејќи имаат индивидуалци, имаат стил на игра, имаат искусен селектор и за холандијаните ќе размислуваме малку подоцна. Што се несува до Украина, ќе повторам уште еднаш, без разлика што загубија, тие ми оставија одличен печаток, една прогресивна млада репрезентација, сочинувана од многу фудбалери кои беа младински светски првци до 20 години. И тоа опоменува, но верувам и во оваа македонска репрезентација. Мислам дека имаме карактер, покажавме вчера карактер, како примивме гол, се вративме, а сега треба добро да се одмориме, бидејќи се игра на секои 4 дена, и селекторот да видиме што ќе промени, бидејќи убеден сум дека ќе има одредени промени, може би во системот на игра, но сигурно и на едно-две места во стартниот состав мора да бидеме и повлијателни со фудбалерите кои влегуваат од клупата, бидејќи видовме вчера како австриците донесоа промени со резервите, а ние
не ги донесовме. Пред крајот на, на нашиот разговор морам да те прашам едно твое типување за дуелот со Украина. Што мислиш, еве малку продискутиравме околу цела таа ситуација, едно твое видување со Украина. Сега одиграја украинците еден натпревар и ние сме прв пат на една завршница. Твој тип со Украина? Па морам да признам дека малку е рано да се прогнозира како натпреварот ќе дојде и како ќе се развива. И јас типувам дека ние ќе мора да ја скротиме малку украинската агресивност и нивната техника и да играме нешто побавен и нешто потактички натпревар. Значи, типувам на натпревар со помал број на голови и шанси. Тоа е нашата можност на овој натпревар. Инаку, објективно, украинците се подобра репрезентација и ако влеземе во еден натпревар со отворен гард, ние ќе загубиме. Нашата шанса е сецкање на ритмот, обид да не се дозволи тоа нивно темпо и во таков еден натпревар со нашите индивидуалци во нападот со Елмаси, со Пандев, со Барди, со Адеми, мислам дека можеме да парираме, да возвратиме, па во таква една консталација на работите очекувам натпревар со мал број на голови, зашто да не биде 1-1, например, и да останеме со шанси за пласман во осмина финалето и предпоследниот натпревар. Значи сега дефинитивно 1-1 и бод за Македонија, па зашто да не против Холандија, да со поголема мотивација да ги изненадиме колеѓаните, па видовме дека и можеме Германија да изненадиме, зашто да не и Холандија. Верувам, стилот на Холандија, отворен фудбал во кој што дозволува и противникот да игра, нас повеќе ни одговара отколку украинскиот стил. Зоки, ти благодарам и за ова вклучување и се разбира, уживај во Букурешт заедно со македонската фудбалска репрезентација и со сите таму наши македонци. Се слушаме во наредна прилика, верувам до крајот на Европското првенство повторно со една поголема анализа од твоја страна. Ти благодарам уште еднаш и секое добро. Тоа е тоа. Благодарам и уште еднаш поздрав до сите слушатели. Благодариме. Ние продолжуваме со нашата програма. Тоа беше разговорот со мојот колега Зоран Мишевски. Сега да видиме каква беше атмосферата во текот на вчерашниот ден пред почетокот на самиот надпревар Македонија-Австрија. Одиме да видиме како македонската фаланга изгледаше низ улиците на Букурешт, а потоа се враќаме повторно во студиото. Тука е мојот колега Зоран Игески, па верувам дека го очекуваме и наредниот гостин во студиото малку да продискутираме за вчерашниот дуел, односно за се она што беше интересно и поврзано со првиот историски меч на македонската фудбалска репрезентација. Заедно на Европско на радио Пела со Никола Димески и Зоран Игески продолжуваме ние со оно што го најавивме, атмосфера од Букурешт.